Трудовите поврзани со насилството меѓу младите, ставени во зборникот, книгата и библиотеката «Мостови кон ненасилна комуникација кај младите», кој што денеска беше промовиран. Зборникот дава една детекција на состојбите во однос на насилната комуникација кај младите во основните и средните училишта. Трудот е дел од проектот «Управување со конфликти, едукација на млади». Те можам да кажам дека овој планетарен феномен пулсира 24 часа и од тие причини посебно зборникот представува една слика, една реалност и со други зборови тоа представува педагошките идеи и пораки на стручните соработници во основните и средните училишта нудат и решенија и начин на тоа како да се превенира на ниво постат одредени индикации за тоа, но она што е препорака, да кажем, од академски аспект е што побрзо да се детектираат почетните сигнали и симболи кои што значат некаква промена на ученикот или на учениците и рано да се направи еден систем на превенција, односно систем за работа со тие ученици со цел да се превенира нивното однесување. Зборникот на стручни трудови се состои од 18 структурни делови кои прават една функционална целина, а промоцијата е на меѓународниот ден на толеранцијата. На овој проект стручните лица работеле една година. Се одржале и работилници со учениците од основните и средните училишта. Да се воведат активности во училиштата кои што ќе придонесат за намалување на насилството, претежно на врсничко насилство, бидејќи децата некогаш се многу пријателски расположени помеѓу себе, меѓутоа некогаш на вистина знаат многу да си го загорчат животот. Проектот доаѓа во една точка од каде што училиштата понатаму ја го превземаат главниот збор, бидејќи се одржани за работилници на кои што се обучија деца за да прават врсничка дисеминација на оно што го научија на работилниците овде во библиотеката, така што сега самите ученици во рамките на своите училишта и во другите училишта кај своите врсници ќе го прошируваат знаењето поврзано со ненасилството и таа комуникација помеѓу нив. Проектот «Управување со конфликт и едукација на млади» е одобрен од Министерството за култура. Овој проект е реализиран во соработка со стручните соработници од средните и основните училишта и се одвиваше во повеќе фази и етапи, така да денес успеавме во подолг временски период со повеќе активности, одржавме работилници, имавме промовирање на стручни трудови, а денес незавршната манифестација, фактички промовирање на зборникот на стручни трудови. Стручните лица кои што беа вклучени во проектот се надеваат дека зборникот и примената на ненасилната комуникација ќе придонесат да се движиме кон предпоставката дека можеби не можеме да го промениме светот, но ќе го промениме квалитетот на нашиот живот.